Па последни баш сега ова што е книгата нели скршнувања, ние дојдовме па половината на јануар месец 2015-та тука. Јас дури се изненадив, он беше навистина тешко болен, меѓутоа ќе одиме, вика, на преведена. Викам, добро, јас бев исплашена, тешко болен, одговорност е тука, немаме доктор, немаме... Јас возам, меѓутоа джип имавме, како... Меѓутоа не можам да покажам, он беше многу осетлив човек, јас да му кажам, нели, дека не те бива или како ќе биде, он беше многу храбар човек. И викам, ќе му исполнам желбата. Дојдовме тука, па до половината на февруар бевме. Он интензивно и дури пешачеше. Снег имаше, пешачеше и многу сакаше, има и Пирин напишано песна. Тоа е посветено на Гане. Од тука Пирин го гледа и секогаш кој викаше, нели, од твака ќе расшириш рацете и о Пирине, знаеш, медникот на светот, во така кула, би има накажено. Кула да, во сонот, во таа... Да, да, и точно медник на светот е, нели, за нас, македонците, така се. Јас тоа веќе бев навикнат, откако сме се зеле, он не, секогаш нешто си пишуваше, например, он на него му беше тефтер од подперница. Ке му дое некоја идеја, ке напише. Некој пат јас исто, например, ке, ако седиме не, на салфетка, јас ке напишам некоја мисла и так, и ке ме погледне, знае, јас ке ставам на торбата. И кога... Сакам сега да кажам како се створи ова книга «Скршнување». Јас тука си, после заминувањето на Иван, јас нормално тука си седам. Доле се Симијан по 5-6 дена. Тука седев и ми се јави мене Ѓорги Каледжиев од Канал Виз и ми ја кажа една идеја што ми изненади и вистина ми израдува. Ми кажа господја Смилја, ние имаме една идеја, така ни се роди, сакаме да направиме спомен соба за господин Иван Василевски, сакаме да направиме муабет со вас. И јас викам, немам проблем. Се сретнаме во Канал Виз, таму беше Сузана Дивеше. Направивме еден муабет, се договоривме начално така како тоа да биде. И кога ја спомнавте баш тоа, дали има некој нели последен така ракопис и тефтер, јас ви кажав, има. Тука се. Викам, ќе донесам. Следната средба беше, па се собравме едно спонтано, едно прекрасно друштво, таа вечер нема никој што да заборам, па и дури ти донесе и винце, така, и кикириги, така, манце го направиме. И јас ви ги покажав тетерите, а кога јас ги прегледав, видов дека има прекрасни песни кои можат да се издадат. А бидејќи имаше три песни од неговите драги пријатели, Ѓорги Каледжиев имаше прекрасна песна, и кога те има, и кога те нема и те има, од Зимбаков Ѓорги исто прекрасна песна да навидување и од Илија Велев. Они надахнени, воопште не планирано дека. А јас цело време размислував каде да ги вклопам тие песни. А сакав имав живо, бидејќи кој човек се потрудил да напише. Значи тој човек имал чувство кон мојот сопруг и јас го почитам тоа многу. Тие се изградил споменик во зборот. Да, три песни што нели за стожер практично беа. И после овие кои ги видов овие песни, тука имаше посветена на мене, што многу ме дирна. И следната средба беше ги донесов тие тефтери,